Последните 5 години се сметаат за најбезбедни во светот, но безбедноста е значително намалена отколку пред една деценија, објави Австралискиот институт за економија и мир. Секоја година институтот објавува глобален индекс на мирот, каде се рангирани земјите кои се сметаат за најбезбедни како и најнебезбедни. Рангирањето се заснова врз основа на вкупно 23 фактори, кои опфаќаат надворешни и внатрешни конфликти, воени трошоци, тероризам и друг вид на криминал. 11 години по ред Исланд се наоѓа на првото место за најбезбедна земја во светот, а на последното место, како и неколку години по ред, се најде Авганистан. Северна Македонија пак се најде на 65-тото место. 17 држави кои се наоѓаат меѓу првите 25 земји се токму од Европа. Над 400 милиони луѓе живеат во реони во каде нивото на безбеден живот е ниско и каде има високи ризици поврзани со климатски промени. Најизложени на ризик од еколошките фактори и потенцијални конфликти се државите во регионот јужно од Сахара. Во осумте најнебезбедни земји каде ризиците поврзани со климата се најголеми, живеат околу 103 милиони луѓе. Во извештајот се посочува дека конфликтите во Ирак и Сирија сега почнуваат да се намалуваат, но во исто време избувнуваат нови во Јемен, Никарагва и Турција. На листата се рангирани вкупно 163 земји, а првата десетка покрај Исланд ја сочинуваат и Нов Зеланд, Португалија, Австрија, Данска, Канада, Сингапур, Словенија, Јапонија и Чешка. На дното на листата е Авганистан, а пред него се Сирија, Јужен Судан, Јемен, Ирак и Сомалија, рангирани од 163-тото до 158-то место. Од поголемите држави, Русија се наоѓа на 154-тото место, Турција на 152-то, Украина на 150-то, Соединетите Американски Држави на 128-мо и Кина на 110-то. Од земјите од регионот најдобро пласирана е Романија на 25-тото место, Бугарија е на 26-то, Хрватска на 28-мо, Србија на 50-то, Албанија на 51-во, а Грција го дели 65-тото место со нашата земја. Црна Гора на 67-мо, Босна и Херцеговина на 81-во, а Косово на 86-тото место.